Друштвото на ликовните уметници на Битола традиционално по повод денот на ослободувањето на нашиот град 4 ноември ја организираше ноембриската изложба посветена на градот. Делата на повеќе од 20 на уметници членови на ДЛУП беа дел од изложбата. Па овогодишното, како сите изданија, значи Друштвото на ликовни уметници на Битола традиционално веќе од 1974 година ја негува таа традиција, ја посветува со љубов за градот Битола, денот на ослободувањето. Ова година е една од годините која треба да се испиши со златни букви во Битола и во Македонија, посветена на Друштвото на ликовници на Битола и на ликовната уметност на Битола. Зошто? Затоа што ова година, како никогаш досега, изобилуваше со настани со многу висок квалитет. Хронолошки само да споменам изложбата на пет автори во месец јануари, годишната изложба во месец 22 мај кога е формирано друштвото. Потоа меѓународната изложба во соработка со Ески Шехир од Република од Турција, значи универзитетот, која направивме заеднички изложба во музејот, па потоа следуваше во рамките на Битолското културно лето, следува низа проекти кои може да завиди и македонската ликовна јавност, следуваја изложба на 40 години на групата 77, 35 години ликовно творештво на Драга Недановски, ретроспективна изложба на нашиот доајен починат веќе Перо Спировски, ретроспективна изложба на Маријан Малбашич, се ниже после изложба заедничка со фотокино клубот Битола и неколку изложби кои да речем сега во моментот и колони и сето тоа. Од тој аспект јас сум многу среќен и се радувам што ова година она што го направивме, ево, ветувам пред целата јавност на вашата телевизија, до сите граѓани на Битола, дека следната година ќе ја повториме сите активности, ќе ги повториме и со уште поголем љубов и ентузијазам ќе направиме се за нашиот град да го врати оној сјај кој на некој начин во последните години некако изгледен. Изложбата ја отвори градоначалничката на Битола Наташа Петровска. Она што ме радува е што вечерва на традиционален значи начин сме присутни овде и ја имаме оваа изложба. Во оваа прилика би сакала да им честитам на сите уметници кои што се вложија во онезе, меѓутоа не само на сите уметници кои што чии дела вечерва ги гледаме овде, туку и на сите уметници кои што во Битола во изминатава година всушност твореле. Човек не треба многу да говори тогаш кога говори уметност. Затоа не би кажала ништо повеќе освен на голема благодарност што се дел од овој настан и во оваа прилика повторно на своите сограѓани, вклучително и на уметниците, им го честитам празникот 4 ноември. Оваа година наградите им беа доделени на битолските ликовни уметници Александар Поповски и Елена Георгиевска. Чувството е убаво. Јас сум член на Друштвото на ликовни уметници на Битола 10 години и оваа награда ја сваќам како мотивација да напредувам како автор. Како што кажа Елена, значи чувството е многу убаво. Јас им благодарам на моите колеги што ме издвоија за оваа награда. Бев изненаден, искрено, ама пријатно изненаден. Ноембриската изложба на членовите на ДЛУП ги носи најновите ликовни остварувања од сите ликовни техники и содржини и е настан кој го одбележува културниот и уметничкиот живот во тековната година во Битола. Уметниците се представија со својата најнова работа, нудејќи ја на увид својата ликовна креативност пред битолската јавност. На изложбата со своји дела учествуваа Александар Поповски, Беди Ибрахим, Билјана Бинчев, Драган Најденовски, Елена Георгиевска, Златко Крстевски, Илија Кочовски, Љубица Мешкова Солак, Маја Ковачевска, Марија Велевска Анастасовска, Оливера Лазаревска Олја, Панде Петровски, Роберт Михајловски, Снежана Алтипармак.